Да оставиме државните институции да ја завршат својата работа. Денеска одлучува ДИК, можеби ќе одлучува и Управниот суд. Одлуките треба да одат транспарентно и согласно законот. Знам јас, знае и Груевски, дека одлуките на овие институции се важни заради вистината и фактот. Знам јас, знае и Груевски, дека без разлика какви ќе бидат одлуките на Државната изборна комисија и евентуално на Управниот суд, тоа не ги менува работите. Никола Груевски не може да ја состави владата на Република Македонија. Сакам да испратам порака до сите граѓани. Навистина да не посегнуваме по глупости и по незаконски работи. Заврши времето на делби и поделби. Еве, после победата, испраќам порака. Никому влакно од главата нема да му фали. Никој нема да изгуби ништо. Можат граѓаните само да добијат. Доста ни е од делби и поделби по било кој основ во нашата Македонија. Треба да знаат, заради тоа што некој ги индоктринира да се однесуваат некои поединци лошо и незаконски. Јас и Никола Груевски не се гледаме преку нишан на пушка. Немаме вперени пушки помеѓу нас. Ние седнувавме на маса, разговаравме, баравме решение. Ние бевме дури и во телефонска комуникација на денот на Молкот, за време на кампањата. Немојте да верувате дека тоа нешто врие во врхушката на политичките партии. Не. Доаѓа време каде што судовите ќе носат одлуки. Ние политичарите не треба да бегаме од судовите. Таму имаме право да ја докажеме нашата невиност или да се потврди вината.